Тројца вардарци во најдобрата постава во екс-Ју регионот, на Балканот и посебно на просторите на бивша СФРЈ, каде одсекогаш се играл добар ракомет. Последниве години на клупски план постојано има барем една или две екипи што играат најмалку во четвртфиналето на Лигата на шампионите. Годинава тоа беше Вардар и ППД Загреб, кои се пласираа во топ 8. Нашиот тим е еден од ретките од регионот што трета сезона по ред стигнува во самиот врв и игра во четвртфиналето. Клубовите во иднина би требало уште повеќе да напредуваат, зашто регионалната СЕХА Газпром Лига ќе стане уште посилна со влегувањето на две словенечки екипи, Целје и Горење. Реномираниот ракометен портал Балкан Хендбол секоја година прави избор на најдобрите ракометари од регионот и клубовите. Во изборот гласаат новинари од повеќе земји и посетителите на сајтот. Шестмина ракометари на Вардар се најдоа во изборот, а тројца од нив влегоа и во идеалниот состав. Со своите игри во дресот на Вардар особено забележителни сезонава беа левото крило Тимур Дибиров, десниот бек Алекс Душебаев и пивотменот Ален Тоскич, а тоа го потврдија и гласовите од новинарите и публиката. Нашиот дефанзивец Илија Абутовиќ е избран за најдобар српски одбранбен ракометар. Исто така во изборот на Балкан Хендбол. Во тој избор се најдоа Ален Тоскич и Михајло Марсенич, конкурирајќи за најдобар пивотмен, освојувајќи ги второто и третото место. Во првата седморка на екс-Ју регионот се најдоа голманот Иван Стефановиќ од ППД Загреб, лево крило Тимур Дибиров од нашиот Вардар, лев бек Стипе Мандаленич од ППД Загреб, среден бек Миха Зарабец од Целје, десен бек повторно наш Алекс Душебаев од Вардар, десно крило Блаж Јанц од Целје, пивотмен Ален Тоскич од Вардар. За играч на сезоната е прогласен Иван Стефановиќ, голманот на ППД Загреб.